Бензините, дизелот и екстралесното масло за домаќинство од ноќеска на полноќ поевтинуваат до 1,5 денари за литар. Вака одлучи денеска Регулаторната комисија за енергетика. Евросуперот од 95 октани, евродизелот и екстралесното масло за домаќинство поевтинуваат за денар и пол, додека евросуперот од 98 октани за 1 денар за литар. Евросуперот 95 од ноќеска на полноќ ќе се продава по цена од 60,5 денари за литар, евродизелот за 51 денар за литар. Цената на екстралесното масло за домаќинство од ноќеска на полноќ ќе изнесува 40 денари за литар. Малопродажната цена на евросуперот од 98 октани ќе изнесува 62,5 денари за литар. Цената на мазутот М1 се намалува за 1,556 денари за килограм. Од ноќеска на полноќ ќе се продава по цена од 22,892 денари за килограм. Намалувањето на нафтените деривати се должи на пониската цена на нафтата на светските берзи и на тоа што курсот на денарот бил повисок во однос на доларот во изминатиот 14-дневен период.